Ребята, у меня новое видео, у меня продолжиток. Продолжиток, значит, да купим уже Эдерсон. Эдерсон, добре. Эдерсон да купим. Да, може. 80,000. Да. Извините, что на пол видео застанала. Нечто имаше. Проблемы. Да, и все. Абе, не треба Шеферсон, може ме облакай. А по-моему, Цепария и Столверал. Он Цепария и Столверал облак. А им не съм дека он маке се купи. Айде от тук куч. И купихме и Голман. Дилюган. От 70 до 79. Кой го за сега дори се купи? Аз се купи. О, маркет. Се купи? Да. Го заедо. Вейте да продаваме нека за да свериме пари. Бонучи може. Бонучи може. Не и остали. Сел. Дайте да видим дали имаме некой страйкер по-добър. Айде си. Не. Два райт на рез имаме. 1,900,000. Да молам да не го продават никой. То! То! Ей, другия дали се го ще користи в тим? Да. Клеймал. То! Се продава, имаме 3,000,000! Хо-хо, парича. Не те видиме сега, шо ни треба во Тимо. Не беше сега 82-ка. Тимо? Ай, ото било. Чекай! Свет! Ова треба Лапорта да оклайме. Чекай, Лапорта ка е? Ама, ей! Ако... Давайте го Лапорта. Ако... Смени го Голмана. Ако Клайме е играч на грешна позиция, му пай ги отверава. Никога нема грешна. Например, Кукурили е 80, ако е Клайме на цъма, може да биде 75, 76, 77. Значи, ой, не е Тимо за сега. Не е лош. Не. О! Ечинч. Не, не може. Ей, айде, куй као? Можеме некои цъба да купим? Да, Алаба. Алаба да го купиме. От 1 милитал е. И пускай да биеме 1,000,000. Айде, може. Айде. Да го вадим на Едер Милитао от екипата. Да видиме само. Кой? О, за и... За... Обумян... Нищо. Иначе до 97. Не остана още скоро 2 милиони. Ай пресезон... Преясно на пресезона бита да има. Сега. Чекай, ще се нема купим. Не го сменам, за да го продам. А, добро. Ай, некой на якич. Това не. Може ми ато яс? Да. Ай. Иди дали се купи. Не, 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 лези. Се купи... Не. Ай да видим ова първи сезон. Прея сезон. О! Ова е кога предхонило. Кога поранеш на такова хонило. За 2000! Оу! FIFA Points! Не, FIFA Points! Сука, хитра, бе? Почекай, почекай, да видим дали не се купи. Съкратим малко. Да, купи. Да. Пава да види жълто, бе? За... Какво имаме продължа?
А, тоа измени. Требаше нешто малку да остапираме. Ајде сега клајмо еден милион, еден милион да добиеме. Еден милион ќе добиеме ова за мини. Да. Значи, добар профит имаме. Ајде, не, оди сега да играш. Ајде, за пифу поинци? Да. Не, врат, замисли во пифу. Не, почека да видиме шо пеко има. И не се продава еден милита. Ај ќе ја заеме после. Да. Не ни бега. За FIFA Points играј. Ај ва лига. Ај. Кој ти? Посеже, има Мбапе, брзис. Ау, бе, не. Неймар мислам да као не има овде. Да, го има. Оти во ЕФЦ Бета е шо ние сега во тимо ние е од ПСЖ. На пенали е сега мислам ова. Не знам. Оти пишеше мислам нешто 120 минута на некој од нив. Значи да изиграме ова партија, тоа ќе биде. Дали може пути од 30 минути? Не. 10. Значи, ќе снимаме неколку видеа. Ова ни е второто. Да. Или да биде... Чекаште. Да. Значи, ќе бидат споени видеата. 3-4 видеа ќе бидат споени. Ајде, еднаш нека почни. Ете го. Видеата се пушти после 10 сати. Платим после... Добро. Не. Аја. Сакав да гледам дали го има Мбапе. Го има. Ајде. Добро. На полувреме се менуваме. На полувреме. Може. И ова е кој FIFA без тројка. Не е кој FIFA без тројка. Корни! Корнерите от... Од која камера е? Ајде, не е офсайд. Тоа не е офсайд. Мбапе. Ајде, Мбапе е добре. Мбапе е тоа. Тоа! Капитена. Ој беше убав гол. Ајде. 2-1. Што намериш на мач? Шо пиш ви? Ајде, ту. Терај се. У, Асенсио е овде. Асенсио е овде. Да. А, да, брат. Ете го Асенсио. Зашто иде за дрејот? Да. Шут. Шут, требаше ово што иде. Грди. Не се овие новите. Старите. Дарата ми го дано ја. Шо? Јас би го дајал. Да. Кој не би го? Баба ми. Ше не може да шит. Не, во играта не би го бит. Абе. Значи, сега ќе мораме да го... Значи, на полувремето и ќе биде крај на видеото. И трета ќе биде. Трета видео. Ајде, нека дојде полувремето.